Може да бидат и 100 години, а можеби и никогаш да не биде. Го цитираа денеска од Социјалдемократскиот сојуз на Македонија Христијан Мицковски, нагласувајќи: ДПМНЕ, почитувани, одработува за туѓи центри и слугува на странски интереси кои не им мислат добро на земјава. Пропуштивме историска шанса во 2008 година за членството во НАТО и изгубивме 12 години поради ДПМНЕ. Не смееме и нема да дозволиме сега од истата деструктивна партија ДПМНЕ да загубиме нови 12 години за членство во Европската Унија. Граѓаните немаат нови години за губење. Кочењето на европскиот пат е на директна штета на граѓаните, на повисок стандард, повисоки плати, повисоки пензии, подобра иднина за младите. Блокадите на ДПМНЕ и Левица на европскиот пат се закана за иднината на државата и мора да бидат поразени. Два политички блока имаме во земјава, два концепти. Проевропскиот предводен од СДСМ и антиевропскиот предводен од ДПМНЕ и Левица.